Младата Анастасија Аврамовска, која што иако претставува ново звучно име на македонската музичка сцена, бележи бројни фестивалски настапи. Неодамна таа имаше свој настап на Охридскиот фестивал Охридски трубадури, а во следниов период најавува и следни настапи. Младата Анастасија Аврамовска, внука на нашиот истакнат македонски композитор и интелектуалец, академик Ристо Аврамовски, е новата тинејџ музичка ѕвезда во Македонија, а ова се докажа на неодамна одржаниот Охрид Фест. Од учеството во многу детски хорови почнува остварувањето на нејзиниот сон за музичка кариера дома и надвор, нешто кое е желба и цел на сите нејзини врсници, кои заедно со Анастасија оваа година направија револуција на македонската тинејџ сцена, нешто кое одамна фалеше како освежување кај нас. Следуваа многу први места на меѓународни фестивали, кастинг, талент шоу, за да оваа година дебатира на Охрид Фест со темата „Ти си мојот херој“, откаде си замина со две важни награди, трето место од жири и второ од публика. По успехот и собраните награди на Охрид Фест, младата тинејџ ѕвезда веќе почна и со подготовките за престојниот Мак Фест, каде ќе ја промовира својата втора песна.